За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите гурманско печење. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Сланината ја сечкаме на коцки. Макдоносот ситно го сечкаме. На коцки ја сечкаме и шунката. Во тава на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме парчињата сланина. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме исечканиот макдонос. Откако сланината ќе се запржи, во тавата го додаваме меленото месо. Ги додаваме парчињата шунка и црвениот пипер. Лебот го кинеме на парчиња. Го ставаме во длабок сад. Го преливаме со млекото. Во тавата го додаваме кечапот. Промешуваме. Откако месото ќе се испржи, ја тргаме тавата од оган. Во тавата ги додаваме омекнатиот леб и јајцата. Промешуваме. Месото го засекуваме од едната страна. Џебот го полниме со филот од тавата. Го затвораме џебот со метална игла. Во преостанатиот фил во тавата ги додаваме лебните трошки. Промешуваме. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло. Во садот го ставаме полнетото месо. Врз месото го нанесуваме филот од тавата. Го попрскуваме месото со масло. Го ставаме садот во рерна и печеме 90 минути на 190 степени. Го вадиме месото од садот и ја отстрануваме иглата. Потоа го сечеме месото на парчиња. Парчињата гурманско печење скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. На чинијата нанесуваме и од претходно обарениот мешан зеленчук. Декорираме со листови ендивија, врз кои ставаме цветови обарен карфиол и ротквички. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа и 15 минути. Добар апетит!